Почитувани пријатели, драги сопартијци и социјалдемократи, имам чест Имам чест и големо задоволство да ве поздравам и да ви посакам добре дојде на оваа наша свечена вечер, во која што ќе врачиме партиски книжки и ќе го одржиме традиционалниот новогодишен коктел што го организира Општинската организација на Социјалдемократскиот сојуз Струмица. Почитувани партиски другарки и другари, ценети социјалдемократи, драги пријатели. Да се посети Струмица секогаш е огромно задоволство. Секогаш кога сум дошол тука, сум се чувствувал како меѓу блиски, меѓу пријатели, меѓу свои. Но кога непосреден повод за оваа вечерашна посета е собир на кој треба да се примат во партијата повеќе од 1300 нови членови. Тоа е многу повеќе од задоволство. Тоа е и гордост, тоа е радост, тоа е исполнето срце и душа. 1328, толку ли беа, Зоки, нови членови. И тоа само во една општина, макар и да е Струмица. Но тоа не е се. Многу слична е ситуацијата низ цела Македонија. Во понеделникот во Битола врачив 300 нови членски книжки. Во Куманово во два наврати вкупно 600, во скопските општини само во последните три месеци преку 2000 нови членови. Истото се случува во Штип, во Прилеп, во Тетово, во Гостивар, во Охрид, низ цела Македонија. Ако на тоа се додаде и активираниот огромен број на пасивизирани наши членови, се поставува прашањето: има ли подобар доказ, има ли подобра анкета од оваа која говори дека Социјалдемократскиот сојуз дефинитивно ја надмина кризата, дека ја враќаме довербата кај народот? Јас доскоро велев полека, но сигурно, а сега ќе речам се побрзо и побрзо се враќаме на позициите кои природно ни припаѓаат. Тоа е најодговорна, најсилна победничка партија во Македонија. На ова би додал: крајно време беше, и тоа не за СДСМ, крајно време беше за Македонија. Ова лудило, оваа катастрофа, оваа темнина во оваа земја мора да запре. Преродбата стана синоним за економска пустош и пропаѓање, за уништување на стопанството и фирмите, за осиромашување на земјоделците, за рекордна невработеност, за државен криминал и корупција, за силежиство, терор, газење по човековото достоинство. Преродбениците не донесоа во ќорсокак, во жив песок, нема никаква перспектива, не нудат никакво светло на крај од тунелот. Драги пријатели, наша патриотска обврска и должност е да ја вратиме Македонија на вистинскиот пат. Не затоа што сме арогантни, не затоа што сме самобендисани, туку објективно ситуацијата во Македонија е таква. Ако не го направиме ние тоа, нема кој друг. И ние таа наша должност ќе ја извршиме. Ќе ја поразиме оваа погубна политика веќе на следните парламентарни избори. Ќе ја превземеме одговорноста и ќе ја поведеме државата во вистински правец. Сакам да ја искористам оваа прилика и да упатам неколку пораки и до нашите нови членови кои денес ни пристапуваат. Ви благодарам за довербата што ни ја укажувате. Посебно го ценам фактот што пристапувате на СДСМ во период кога сме во опозиција, кога не се делат функции и привилегии, кога се покажува вистинската лојалност и припадност кон партијата. Ви ветувам дека тоа нема никогаш да го заборавиме. Како што нема да ја заборавиме ниту верноста на вашите по стаж партиски колеги, кои токму во периодот кога и беше најтешко на партијата покажаа верба, храброст, одважност. Нема никогаш повеќе да дозволиме по победата да ни се залепат познатите сончогледи и крлежи, материјалисти и кариеристи. На верноста и оданоста на нашите членови ќе возвратиме со наша верност и со наша грижа кон нив. Вечерва пристапувате кон Социјалдемократскиот сојуз, во партија со големо минато и, јас ќе кажам, уште поголема иднина. Пристапувате на едно големо социјалдемократско семејство. Да се биде член на СДСМ, значи да се биде во првите редови секогаш со народот и меѓу народот. Секогаш, а посебно тогаш кога е најтешко и најпотребно. Почитувајте се и помагајте се помеѓу себе. Користете ја секоја прилика да ги промовирате ставовите и политиката на партијата. Да ја придобиете поддршката и довербата на вашите пријатели, роднини, соседи. Не чекаат големи битки. Дека нема да биде лесно, сигурно и сами знаете. Дека на крајот ќе победиме, бидете сигурни. Кога човек знае дека е во право, тогаш главата горе и само напред. Што е наше, ќе си дојде. Драги пријатели, се наоѓаме пред новогодишните и божиќни празници. По тој повод сакам на сите вас, на вашите семејства и блиски, на сите наши граѓани, да посакам многу среќа, добро здравје, меѓусебно почитување и уважување. Нека следната 2010 година биде поуспешна за сите нас и за целата наша земја. На вас, драги мои социјалдемократи, ви посакувам идната 2010 година да биде година на Социјалдемократскиот сојуз, на нашите успеси, на нашите победи. Нашите успеси ќе бидат успеси на Република Македонија. Среќна Нова година, среќни Божиќни празници.